беше поводот, причината за да започнеме во 2019 година со подготовка на закон за родова еднаквост, на закон кој што ќе понуди нови можности и на институциите, и на општеството, и на заедниците, и на граѓаните. Кога зборуваме за родовата еднаквост, зборуваме за основните човекови права. Зборуваме да се живее во општество кој што ќе го превенира родово-базираното насилство, во општество во кое што секој граѓанин и секоја институција ќе овозможи еднакви можности, еднакви одговорности и еднаков пристап на сите граѓани до сите ресурси во општеството, но најважно еднаков бенефит на сите граѓани од ресурсите во општеството. Да се живее живот во општество кое што е безбедно, општество кое што го почитува секој граѓанин со дигнитет и општество во кое што и момчињата, и девојчињата, и жените, и мажите ќе можат слободно да си остваруваат своите основни човекови права. И тоа е во основата на концептот на родовата еднаквост. Досега имавме закон од 2006 година. Имаме оделение за родова еднаквост во рамки на Министерството за труд и социјална политика. Имаме две стратегии кои што владата преку собранието ги има усвоено, кои што се однесуваат токму стратегија за родова еднаквост. Од 95-та одржувањето на Пекинската конференција за жените, државите се согласија дека штом се вратат, таму тогашниот претседател на Република Македонија, Киро Григоров, се обрза дека по враќањето ќе работиме на возможување на еднакви можности на секој. На подигање на статусот на жените во општеството и на отфрлање на сите стереотипи и предрасуди поврзани со улогите на жените и мажите во општеството. Она за кое што велиме дека се родови стереотипи. 96-та започна процесот на формирање на првиот механизам, кој што е воспоставен 97-та во Министерството за социјална политика, да во 2007 се воспостави секторот за еднакви можности, а во рамки на секторот се воспостави оделението за родова еднаквост, кој што работи на креирање на политики токму за еднаквите можности и за отфрлање на сите стереотипи кои што се поврзани со она што општеството го смета дека е пристојно, достојно за жените и за мажите, односно за момчињата и девојчињата. Постојат механизми на национално ниво во сите министерства, координатори и заменици координатори, и постои комисија во собранието, постои координатор за еднакви можности во собранието од неодамна, и постојат комисии во советите и координатори, заменици координатори во локалните самоуправи. И овој процес постои во државата и се води со години наназад, од 2006 година. Анализата на законот ни покажа дека дел од овие механизми не се зајакнати и не функционираат како треба, затоа што нивните надлежности дадени во законот не им даваат можност да работат на полето на родовата еднаквост. Дека советите, комисиите, кои што се комисии во единицата локалната самоуправа, дел се посветени, дел не се посветени. Меѓутоа, ниту надлежностите не им се доволно дефинирани во законот. Дека оделението за родова еднаквост не може да даде во насока на хоризонтала, затоа што сите министерства се на исто ниво. Не може да координира работата и затоа мора да се дигне на едно повисоко ниво. Тоа е секретаријатот за родова еднаквост во рамки на владата, каде што секоја политика, секоја програма, се што оди на владата ќе поминува низ тој секретаријат, да се гледа дали концептот на родова еднаквост е воспоставен, е дел од таа програма, законско решение или некој стратешки документ. Родовото меинстримирање, джендер меинстриминг или родовата интеграција досега не беше во законските одредби.
а ова е најважната алатка со која што ќе можеме како држава, како општество, како институции да работиме на родовата еднаквост. И алатката, чекорите за родова интеграција се дел од законот кој што верувам дека сите вие овде присутни го имате прочитано и си имате секако и свој став и мислење кој што би сакала и јас да го слушам. Како секој закон, правници овде верувам има, знаат дека започнува со дефинирањето на проиби. И овој закон, во членот 4, стојат сите оние дефиниции кои што се важни, кога зборуваме за концептот на родова еднаквост, зборуваме за мерките, општите мерки и посебните мерки. Овие општи и посебни мерки ги имаме и во претходниот закон, меѓутоа праксата и анализите ни покажаа дека не се добро дефинирани, дека немаме ниту имплементација. И затоа со новите одредби ги зајакнуваме општите мерки, тоа се законските мерки и посебните мерки кои што се промотивни, окреврувачки, кои што се позитивни и воспоставуваат баланс во односите помеѓу мажите и жените, онаму каде што историски постои дисбаланс, затоа што советници гледам тука, советнички гледам овде, јас сум министерка, ниту јас како жена министерка, ниту советничките како жени ќе беа на тие места ако не беа овие мерки, ако не беа квотите. Квотите се дел од законот за покрај тоа што се во изборниот закон, се дел од законот за родова еднаквост и тие обозложуваат да имаме еднакво учество на сите жени, на жените и на мажите во сите процеси на одлучување, онаму каде што се креираат политиките, онаму каде што е концентрирана моќ. За жал, сведоци сме дека немаме мерки за градоначалнички од 81 општина, имаме само 2 жени градоначалнички, што секако не го одразува реалноста, но она што се колку е процентуално застапена жената во општеството. Покрај општите и посебните мерки кои што се дел од законот, имаме и родовата, како што реков, и родовата интеграција, која што преку одредби и обврски на субјектите кои што се дадени во членот 3 од законот, им дава надлежност да работат токму на родовата интеграција, преку родовите алатки кои што се наведени во самиот закон. Законот дава обврски на сите субјекти, почнувајќи од собранието, што треба собранието да направи, кои се надлежностите на секретаријата на комисијата за родова еднаквост во собранието, на координаторот за родова еднаквост во собранието. Стриктно, таксативно се наброени сите овие нивни обврски што треба да ги направи. Понатаму законот се фокусира и на владата на Република Северна Македонија, кои се надлежностите на владата и на сите органи на државната управа, односно на министерството. Овде имаме посебен член и за секретаријатот за родова еднаквост, во кој се објаснува и е наброено што е надлежност на секретаријатот и кон што треба да се насочи. Што е она што треба како подзаконски акт да го донесе, за да може да се имплементираат токму одредбите од закон. Годишниот план за обуки и годишната програма се дел од овој закон и дел од овој закон е институционализација на ресурсниот центар кој што постои во рамки на Министерството за труд и социјална политика како организационна единица, меѓутоа во закон претходен не постоеше, затоа што е воспоставен во поново време и како тој ресурсен центар од Министерството за труд и социјална политика ќе премине во рамки како организационен облик на Секретаријатот за родова еднаквост. И она на што сме горди како министерство и јас како министерка, посебно како жена која што 30 години е посветена на родовата еднаквост, на човековите права, е тоа што овој ресурсен центар ќе прерасне во регионален ресурсен центар
Из овој ресурсен центар во сите извештаи на Европската Унија, на Советот на Европа и на Уединените нации добиваме похвалби, затоа што е единствен во регионот, а ќе работи на анализи и на зајакнување на капацитетите на сите оние актери кои што се вклучени во прашањето на родовата еднаквост на локално и национално ниво. Советот за родова еднаквост како тело кое што се формира од експерти, од академија, од државни службеници, од единица на од ЗЕЛС, преку ЗЕЛС, кој што ги представува единица локалната самоуправа, кој што го се формира со одлука на влада и му се дадени сите оние надлежности за кои што ќе биде токму овој Совет за родова еднаквост. Дава обврски и на медиумите за правилно прикажување на жените и мажите во медиумите, дава обврски и Државниот завод за ревизија да прави државна ревизија на спроведувањето на законот и поштувањето на принципот на родова еднаквост, дава обврски на Државниот завод за статистика за водење на родови разделени податоци, како и на единицата на локалната самоуправа, на советите на единиците на локалната самоуправа, на градоначалникот, на Комисијата за родова еднаквост во единицата на локалната самоуправа и поподробно се дадени надлежностите и на координаторот за родова еднаквост во рамките на единицата на локалната самоуправа. Во законот се вклучени и органите за заштита за човековите права, тоа е Народниот правобранител, Комисијата за заштита од дискриминација, на кои што исто така им се даваат обврски како да работат на промоција и на заштита за сите граѓани кои што се судриле со нееднаков третман. Медиумите ги реков и политичките партии, затоа што и како политички партии треба да промовираат концептот на родова еднаквост и да бидат и жените и мажите застапени во органите на политичките партии, да се грижат политичките партии за статусот на жените и да промовираат политики и програми кои што одат во делот на еднаквоста, а секако и објавувањето на родово разделени податоци. Делот на судската заштита имате две опции во предлог законот, затоа што преку овие дискусии сакаме да избереме моделот кој што најмногу одговара и секако инспекцијскиот надзор е дел од законот за да можеме да се врши надзор, стручен надзор на имплементацијата на овој закон. Секако како дел од секој закон се прекршочните одредби кои што предвидуваат глоби во делот на институциите за непочитување на одредбите кои што се обврска на овие институции и овде на крајот како дел од секој закон си преодните и завршните одредби каде што даваме рокови за формирањето на механизмите, за носењето на одредени правилници и усогласувањето на законите и подзаконските акти со овој закон. И тоа се 66 члена од предлог законот за родова еднаквост, кој што е посветен на концептот на почитувањето на основните човекови права. И повторно е посветен на превенирањето на родово базираното наследство и возможувањето на секој еден граѓанин да живее живот во безбедно општество, живот без насилство.